Повредени од пожарот во Швајцарија засега нема да се носат во нашата држава, како што истакна премиерот Христијан Мицкоски денеска од Карбинци. Помош била понудена во делот на сместување, меѓутоа одлуката на Швајцарија била да се прифати помош од околните држави. Додава дека комуникацијата останува и Македонија е подготвена да помогне доколку има потреба. Тие го активираа системот, ние понудивме помош во делот на сместување и во делот на експертиза, бидејќи многу тој случај наликува на тоа што за жал се случи и кај нас. Тие во овој момент се одлучија да ја прифатат помошта на околните држави, имајќи во предвид и националноста, имајќи ја во предвид на настраданите и повредените, тоест Австрија, Италија и Франција. Остануваме на линија, министерот Муцунски е на линија, јас исто имав со високи државни претставници од Швајцарија телефонски разговор со амбасадорот тука во Македонија. Тоа што можев да го кажам, им го пренесов од нашето искуство, дека е многу значена брзата реакција и одредувањето на приоритети, посебно кај повредените и нивна дисперзија, затоа што не велам дека здравствениот систем во Швајцарија не може сето тоа да го прифати, но тоа претставува еден вид и шок и за самите медицински лица наеднаш кога ќе се упатат околу 150, 200 така тешко повредени. Пожарот избувна во бар во познатиот скијачки центар Кран Монтана на новогодишната ноќ. Во трагедијата 40 лица ги загубија животите, а 119 беа повредени.